سوف يمضي بنا مركب للوداع يستحث الخطى والدموع الشيرى عالم Благодарност му припаѓа секогаш и од секогаш и за секогаш на нашиот Господар и Владар и Создател Алла Челне Челяви, кој ги спојува нашите срца во неговите најсакани места на оваа земја, а тоа се Аллаховите кучи, Аллаховите джами. Благодарност на Алла Челне Челяви, кој не уплати во оваа возвишена вера Ислам, и не обсипа со бројни и неизмерни благодети, славен да Аллах Челле Джалалу. Салават и селам, мир и спас и благослов му донесуваме на нашиот учител, нашиот водач и предводник, и иншала нашиот шефаачија на денот на пресметката со господарот Аллах Челле Джалалу, Мухаммед салаллаху алейхи васелам. На негова фамилија, асхаби, табиин, и сите следбеници на овој дин кои во добро го следат до денот на проживување. Поштувани драги браќа, поштувани джематли, поштувани присутни, поштувани гости, мусафири, мораме да на почеток да се заблагодариме на Аллах Джелле Джалалу што нашата вечерашна навигација ја насочи токму во оваа Аллахова куќа, тоа џамија. А затоа го молиме Аллах Джелле Джалалу да ме награди сите вас кои вечера сте дел од ова наше и ваше дружење. Посебно да ги награди нашите браќа кои дојдоа од најдалеко, од Пластица, без да ги именувам по име и презиме, кои најмалку саат и пол или два саати е потребно да одвоиш да дојдеш до овде. Потоа и нашите браќа од Поровци, од Подгорци, од други места и сите вас без исклучок. Нашите добри предходници, нашите добри генерации на исламот, асхабите, кога некој од нив се наоѓал на смртна постела, почнал да плаче, па му рекле, зошто плачеш? Зарем се плашиш од смртта? Зарем се плашиш од стоењето пред Аллах Челле Джалалу? Реков, ла валлахи. Тоа е зошто плашиш? Плачеш за дунјалук, што го напушташ дунјалукот и одиш на ахирет? Реков, ла валлахи, не валлахи. Плачам заради овој дунјалук поради три работи. Зарем може човек да плаче за дунјалук? За кој дунјалук е испит на верникот. Дури вели Хасан ел Басри, од првиот ден кога Аллах го створил дунјалукот, не го погледнал ништо. Зошто? Бидејќи овој дунјалук е место на искушение, на испит, на страдање, на очај. Освен они кои ќе земе од дунја за припрема за ахирет. Па му рекле, зошто плачеш за овој дунјалук? Еко поради три работи го сакам овој дунјалук. Овој дујалук сакам поради средбата со браќа муслимани. Бидејќи на дујалуков не е ништо вредно. Како што ли Абдуллах ибн Масуд ради Аллаху анху, лукјал ихван джалаул ахсан, да се средне со браќа верници муслимани заради Аллах, тоа е чистач на греви и тоа е одстранувач на секирација и грижи. Кога човек колку да е вознемирен и депресиран и стресиран, значи во стрес и очаен, разочаран од дунјалучките проблеми, кога ќе се сретне со браќа, верници, муслимани, за Аллах Джелле Джалалу, тогаш тој ги запорува своите проблеми и своите грижи и таги. Па нашите генерации жареле за дунја заради овие меджлиси. И го сакале во дунјалук, вика поради што во дунјалук седуваме и се дружеме заради Аллах Джелле Джалалу. Го сакаме дунјалук поради долгите зимски ночи, во кои имаме време да му се посветиме на Аллах Джелле Джалалу.
je duga, pa ima čovjek vreme ova noć da pomine i u ibadet na Allah, i u posjeta na braća, i da pročita nekoja knjiga, i moku sami od sebe si da se relaksira, da se opušti i tako na tamo. Bideći duga noć, ima za sve. I vika, го сакаме топлото лето, бидејќи во тие горештини постот заради Аллах Џелел Џелалехум спаѓа меѓу највредните дела кај Аллах Џелел Џелалехум. И затоа тие добри генерации го сакале дујалог заради овие работи. Заради средба со враќа, заради добра ноќ во зима, што има време да му се посветиш на Аллах, да кланяш, да читаш, да робуваш и поради жешките денови во лето, кога денот е голем, горештината е голема, а ти си посташ на Аллах Џелел Џелалехум и тогаш наградата е голема кај Аллах Џелел Џелалехум. Затоа, драги браќа, овие места, овие дружења се голем доказ и сведок за нас на судниот ден, дека ние сме умет на Мухамед Саселем, кој се труди во граница на негови можности, да оставиме трак позитивен, да ги сближиме наши срца и да се користиме од тоа што е хајр,